Почитувани, ми претставува особена чест и задоволство да ве информирам дека со одлука на Извршниот комитет на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од 22.11.2015 година сум избран за претседател на Унијата на млади сили за Општинскиот комитет во Кочани. Оваа функција ја сфаќам не како привилегија, туку како одговорност, бидејќи ја претставува најголемата и најуспешната политичка партија во Република Македонија, тоа е ВМРО-ДПМНЕ. Овде сакам да нагласам дека нам, како млади луѓе, посебна должност ни е да ја градиме демократијата, толеранцијата и меѓусебното разбирање, бидејќи сметам дека така ќе го подигнеме моралот и ќе постигнеме просперитет со кој ќе ги подобриме условите во општеството во кое што живееме. Овде сме да си помагаме едни на други, без разлика на националност и вера, бидејќи сметам дека за сите има место во ова општество во кое што живееме. Мојата цел како ново избран претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ е активно вклучување на секој поединец кој што изразил подготвеност да се активира во структурите на Унијата на млади сили. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да биде расадник на креативни идеи, ќе продолжи да работи за подобрување на условите и на животот на младите луѓе во општеството во кое што живееме. Па така, како претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ во Кочани ќе се залагам и ќе ги застапувам интересите на младите луѓе со цел тие да бидат поактивни во општеството во кое што живееме. Ви благодарам.